Штипскиот универзитет раскажа три успешни студентски приказни. Станува збор за студенти од различни градови и факултети, кои ги спојува заеднички ентузијазам и младешка енергија, реализирани со помош на искуствата стекнати на УГД. Гевгеличанката Адријана Миџорева, како најдобар студент на Факултетот за туризам, сега е дел од тимот чија работа е пред се алтруистичка. Дипломата од бизнис логистика ми помогна да бидам дел од Интернационалната организација за мигранти, која што е во Гевгелија, и сум многу среќна поради тоа. Поддршката од УГД на каратистот Павлов пак му ги отвори вратите на Европа. Ми помогна Универзитетот Гоце Делчев да се стекнам со поголемо искуство за да настапам на голем број натпревари, бидејќи Универзитетот Гоце Делчев со самото запишување на универзитет ми обезбеди да настапам на голем број меѓународни, светски, европски, универзитетски првенства. Страхил Тодоров медицинските знаења ги стекна во Штип, а ги усовршуваше во Русија, Германија и Португалија како подготовка за неговите идни планови. Желбата ми е да специјализирам кардиологија. Моментално работам на мојата дипломска работа од областа на интервентната кардиологија. Желба ми е специјалистичката наобразба да ја поминам надвор од државата, со цел да се стекнам со поголемо клиничко искуство и потоа да се вратам и истото тоа искуство да го применам во оваа држава. Сите овие приказни беа раскажани како дел од одбележувањето на Денот на македонските студенти. Впрочем, студентите ќе ги раскажуваат нивните успеси во текот на нивното студирање на Универзитетот Гоце Делчев, со цел да ги мотивираат останатите нивни колеги студенти успешно да се изразуваат во текот на своето студирање. Дел од одбележувањето беше и промоција на порталот за наука и едукација. Вебсајтот располага и промовира информација од областа на науката, значи ќе се промовираат научни истражувања од светски рамки, меѓутоа и научни истражувања кои што потекнуваат од Универзитетот Гоце Делчев на еден популарен начин, популарно разбирлив начин за целата јавност. Во моментов на Штипскиот универзитет студираат околу 20.000 студенти на 13 факултети и три академии со над 100 студиски програми.